Starite si nepunih 31 godini i ja krstana Republika Makedonija. U ovije izvinati tri deceniji, reće si, nema naseljeno mesto niz koje ne sum pominal ili ne sum napravil dokumentaren video zapis. Nekoliko pati su mi je posjetil Krivogaštanska opština, sum bil i vo samoto selo Krivogaštani, i vo Krušejani, i vo Vojđani, i vo Krivogaštanskata Bela crkva, i vo Borotino, Vrbijani, Godilje, Korenica, Krivogaštanski podvis, Slavej, a mi ostana ušte dve selske naselbi i to naseljeno to mesto Mirče Acev i seloto Pašinorovci. Помеѓу овие две преостанати населени места во Кривогаштанска општина се одлучив за селото Пашиноровци. На сам ден пред Ѓурѓов ден стасав во Пашиноровци. Отешно речено, во раните утрински сати, како што вели народот, дојдов во Кривогаштани, каде што ме чекаше со неговото возило, мојот домаќин Гоце Танасовски, а оттаму се упативме во неговото родно село, поминувајќи ни селата Крушејани, Бела Црква и Војгани. Почитувани мои, навистина бев пријатно изненаден од така да речам гледката што ја видов влегувајќи од едно село во друго, затоа што едно село се сливаше во друго и ако не бе сообраќајните патокази, не можеш да ги спознаеш, бидејќи сите села заедно представуваа една урбана средина, налик на помалите градови во Македонија, со асфалтирани улици, тротуари, со убави што току изградени семени згради, со уредени дворови, нешто што ова урбана градска средина ја одвојуваше од она класична градска, беше земјоделската механизација, која ја имаше во секој селски двор. И по речи си десетина минути возење, стасавме в село, на сред село. Сред селото вриеше од народ. Моето патешествие по селата низ Пелагонија, потошто речено во Пилимско поле, ете ме донесе во општината Кривогаштани. Дојдов во селото Пашиноровци по покара на мештаните до ова село на самиот ден на Ѓурѓов ден. Дојдов да заеднички да прославиме славата на нивниот манастир, а и мештаните до ова село да ми ги раскажат многуте приказни кои што нив им ги раскажувале нивните дедовци и баби за селото Пашиноровци онаково како што било пред стотина и повеќе години и како тие денеска живеат. Денот по утрото се познава вели народот. Денот беше пролетен. Небото кристално чисто, сонцето што толку беше изгреено над плодното Прилепско поле, каде што селото Пашиноровци раскошно блескотеше под зраците на пелагонското сонце, распослано непосредно до античкиот локалитет Алпомена на десната страна на течението на реката Чарна. Може ви се прашувате зошто во ова село дојдов, драги мои. Е, затоа што имав две добри причини. Едната, мештаните да ми го раскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, да ви доловам делот непорекливата драгоцена слика за селото Пашиноровци, низ времето на дополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село, со надеж дека меѓу помладите пашиноровчанци, по раѓање или по потекло, особено меѓу оние поупатените во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници, и ентузијасти, кои за голем број прашања изнесени, делумно упатени или недопрени овде во ова документарна репортажа, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната прав на заборавот, а другата е поканата на моите домаќини, мештаните до ова село, да присуствувам на прославата на нивниот
патрон и заштитник на селото, чие име го носи многовековното македонско христијанско православно духовно светилиште Манастирската црква Свети Ѓоргија, кое празнување го слави низ вековите, што одамна изминале секое господово лето на шестиот ден од месец мај, како и овој 6. мај 2019-тово овогодишно господово лето. Но пред да ја видите приказната за празнувањето на нивниот патрон и заштитник на селото, чие име го носи и многовековното македонско христијанско православно духовно светилиште Манастирската црква Свети Ѓорѓија, ќе се обидам да ви пренесам дел од моите сознанија за ова населено место, кои се состојат од митови, легенди, устни преданија, материјални артефакти и пишани документи. Првпат селото Пашиноровци во пишаните материјалните документи и артефакти во вистинска смисла на зборот се спомнува во мноштата црковни побилби житија кои датираат од првата деценија на 10. век и црковните записи кои датираат од византискиот период, поточно речено, од 1020 година за време на владеењето на византискиот император Василий II, во црковната грамота на царот Константин Асен Тих од 1257 година, во грамотата на византискиот императори Михел IX палеолог и Андроник II палеолог од 1299 година, со која селото Пашиноровци припаѓа како имот на македонскиот христијански православен духовен благодатен многовековен бисер Свето Преображение, меѓу народот попознат како Зрзевскиот манастир, во црковните побелби од 1321 година на кралот Стефан Урош II Милутин Неманич, а посебно во црковната побелба на царот Стефан Душан од 1331 година, посветена на вообзновениот Слепченски манастир, во црковните побелби на кралот Стефан Урош V Неманич од 1356 година, во црковните побелби и од македонскиот властелин кралот Димитрија Волкашин од 1365 година, како и во црковните побелби од македонскиот властелин кралот Марко од 1371 година, исто така посветена на Свето Преображение, меѓу народот попознат како Зрзевскиот манастир. Добре дојдовте во нашето село, во мојот дом. Е, тука се, така, ќе поседиме, се дружиме. Ви благодариме што ќе дојдете на манастирот Ѓурѓовден да го снимате. И голема благодарност да се видиме пак. За убаво, добро. За убаво, добро. Ето, чест ние што продукцијата Марио Филм ја поканите, да направиме на репортажа за селото Пашиноровци. Да, чест ние што дојдовте да не снимате од Марио Филм. Благодарност од селаните, од сите нас. Так, и да се гледаме за убаво. Да се гледаме за убаво. Да се гледаме за убаво, за се. Во пишаните отомански дефтери, селото Пашиноровци се спомнува во отоманскиот пописен дефтер од 1461 година под името Ашар Усу, каде што се наведува дека границата на Вакуфот на Керимбек од Демихисар се простира западно од Пашиноровци до патот што води за правеот Слива и правеот Барбарас. Исто така, во отоманскиот дефтер од 1461 година, кое се однесува за ова село, е запишено дека границата на Вакуфот на Мустава Паша Шкодранин од Шкодра се простирал до Пашиноровци, а му припаѓал на румелискиот Санджак. Пашиноровци запишено и во пописниот отомански дефтер од 1462 година како Ровце, кое им припаѓало на тогашните отомански достоинственици Саид Паша, Устреб Ага и Демо Ага, во кое имало 30 домаќинства, сите рисјани. Во отоманскиот дефтер од 1470 година е запишено дека купниот данок кое селото го плаќало изнесувал 1380 акчиња, каде што исто така селото било задолжено да плаќа данок
од пченица 10 мудови, данок од јашмен 1 муд, овес и рш и од улишта 98 акчиња, а од ушур и довош е 30 акчиња. Еве се, Зоки, да те прошетам, да речем, шо имам, шо вика селски спечалено, од работава. Еве ова, да речем, гаражите сега. Еве во тракторчето, 30 години старо, шо вика, е. Овде одиме, ова шо гледате преку лицава е, да речем, за манастиро, за вечер, за утре. Пијалоко, шо се вика. Значи, кое, секој е добре дојден, че има и пијајне, и јадејни, и скари. Во втората половина на 70-тиот век, селото Пашиноровци му припаѓало на тибарот на Рустем Паша, чии негови неколку чифлици ги раководеле Дозанага, Кара Мустафа Бек, Абдулага, Сейди Бек, Јолдаш Бек, Назис Ахмед Бек. Во ова време во селото живееле 47 домаќинства сите ришјански. Како ми се викаш? Селе. Презиме? Мицаковски. Од која фамилија си? Од Мицаковци. Од Мицаковци? Да. Колку им овој има куќи село? Колку што почеја се куќи? Има луѓе, нема. А колку жители отпилика вака? 500 и нешто. 500 и нешто жители. Так, шо години имаш? 66. Те служи здравјето? Сполајмо. Бабичката ти е жива? Супер. Од кај ти е бабичката? Од Вучи. Од Вучи? Како се зедовте, пред колку години? О, пред 45 години. Бегалка ја зеде или со свадба? Абе, зарака ја зеде, си ојдол не дума. Е, оти, оќе бегалка не ти дава? Дебе, да бегаше порека, идеше по крај мене и си ја зедов. Така. Колку господ цела ви даде? Две машки деца. Колку внучине имаш? Едно внуче. Машко, женско? Девојче. Девојче, нека ти е здраво и живо. Хала. Шо поработуваш вака сега низ дома, шо се вика? Села не сме здраво. Земјодер, земјоделие нешто, вам, таму. Што, ќе садиш туту нова година? Кај ќе садим, никак. Колку? Сапе ќе знахари шест. Така, пипер нешто? Да, и пиперче. Задоволен си од деколта да што помина од пиперот и од тука? Ами са, ќе вели спалајте и на грбав и на млијен, не, ќе вели спалајте. Така, така, така. Треба земјоделијето. Кој му е лет Светијата нас и Атанасов. Така, а на манастиро? На манастиро Свети Ѓорѓи. Утре. Утре ше, така. Ке одиме на манастир? А како не? Да видиме. Православни сте. Така е, така е, така. Кој му се комшиски села на Селово? На Селово, Обршани, Војджани, Велоца поблиску, Чепиговот, Боротино. Кој ќе се видите вака на вечер пред кооперацијата од која ќе завршите работава, што си му обетите со твоите социјални вака? Во вака. Поземелието, да саде не насади, стаса, не стаса. Тај. Кој ти се комши за вашо заносто се вика? Моите браќа прво. Така, колку ми сте? Тројца браќа. Како се вика? Гоце и Робер. Така, така. До Флијер, со што ајте? Со кола, автобуси има на секој 5 минути. Од оде си од Пашиноровци? Пашиноровци. Шо има ново? Шо има? Шо има ново? Рече и селото со работа има колку сакаш? Работа? Так. Колку сакаш има за работа. Сеја празници, ќе поседиме малце. Да и поминиме од велик ден па до Ѓурѓе, па после здравје Господ. Ќе работим. Так е, так е. Тимо ќе го тимиш. О, добро ден. Кај се ви на мајќеве? Ете Господ мен. И мало Господ руци да го снимаш мајќе. Па ете Господ, але што се вика. Витек на ми осело кој на заборајано е. Ами ми вака едно твојот и мојот пријател Гоце се видовме пред месец дена во Битола. Така. На станица Железничка ми вика дела, ама не че ти. И велам, ја велам се вака неш малце. Е, така, значи. Му велам, најубото село во општината никој не го снима. Никој не го гледа. Дори ми вели кога ќе дојдеш овај во Пашиноровци. Знаа дека ќе видам што има врска. И му велам, кажи кога бе, абе за Ѓурѓе, готово доаѓам. Браво. Така. Така треба. Иначе аре добар. Арно ве добро. Така, така. Добро. Се живе така, село ко село, знаеш. Така е, шојка, старите в село работа има кога сакаш. Така, има, има, сточарство, има земјоделие, има се. Шо поработуваш вака што се вика?
От все по нещо. Така, и тутунче, пипер. Тутунче, пипер, па стока трябва. Рече дека, чува стока, що тоа? Чува. Абе, храви да стигна. Храви да стигна, и така. Како е овој чува со пласмано на млекото? Со пласмано млекото слабо много. Значи, тие го взема дама цената? Взема цената е много мала. Так, так. Спрема, како шо да скапотијава на... Да се рана, да речем, концентрат и ова, она е... Так. Млекото е нула. Рече... Ама што да правиме, тоа е. Колку тели не имаш? Има 3-4. Так. Чуваме. Машки и женски? Машки, женски, поече да напредаш, ба, се зависи млада. Да си на аматорици, пациенти. Туту колку че садиш? Да, туту не сади многу, по 5-6 декари. Так. Пипер? Пипер, дестина. Е, вака се да те прашам. Ако направиш една рачуница, што пари ќе ти требаат за да ова се тоа го посееш и семите и пипер и тутун, па треба жетва? Абе, што пари тоа, значи, така да ти кажам, тоа е многу, значи, он не ни заними. Значи, на пипера немаме многу рачен, така што оди... Сега јас велам, како што е сега краставицата, зелката, доматите, каму да биде за пиперката наша која ќе даваме? Е тогаш да види 25 денари. Е тогаш да видиме, значи ние земјоделците во селово дека вистина вреди. Ама кога ќе дојде нашето 15 денари, 20 денари, па на откуп дури за роба после, ај, ништо на крај. Дури ти вела да обречиш, да одбериш, абе, да пребериш. Абе, се па приша на толку кога ја види, не знам колку и... Значи, да биде пласмано, кај што јас сум убав, мило ми е, значи земјоделци што и зелка што презведува пипер, домат, мило ми е да зема и тие се труда, вложува. Ма велам и по селама да види, дима некој, барем некој... Се ова те прашам, оти да речеме пред десетина години кусур не забина, наборно, од селото кој остана тука. Абе, бев јас, што вика, шетнав троа, ама... Немаше тогаш и таму во кешо бев. Жената и детето ти бе... Значи... Не. Фамилијата ми беше овде, например, и тоа тоа што го беше пред 19-20 години бев. 20. И беше тогаш многу по ко сега да ми визи некој зема, останува. Тогаш мораше да ќе се вратиме за фамилија. Колку твое овче обработливо земјиште имаш? Да ти кажам, моја нема мич скоро 3 декари само. Така? Другата сета ми е под кирија 50-60 декари. Колку е киријата? Абе, киријата за, зависи од, например, за пипера, која 50 евра не е долу. Од дека? Од дека. Не, бајчи е. Е, бајчи е. И плюс да ја нагнеш и да ја наджубриваш, па другата година намрастиш. Значи, 50 евра ќе остави джубре, да, да. И до година, ако не се пазари, ќе се пасе жито. Си ја земи, например, ако не работиш ти друг. Ами, ако земиш 10 декари, 500 евра, Абе, него не го интересира, ти кога ќе земиш, значи под ведро небо сте ние. Не си се обидел од овие што дава државата земиште? Значи, немаме, како да ти речем, фирми, значи треба да имаш, ако чувам стога, треба фирма да имам, например. Така. Треба да бараш на големо, па да земиш. Еве и трактори немаме, не земаме, некои по 3-4 зема ние. Колку ти е стар тракторот? Има 24 години кусур? Колку? Па рачуни од 89-88 е, колку има? 30 години. Па добро, ќе те служи. Ама го одржаваме. Значи мора да одржаваш и него да подработуваш. Ова за те прашам, има ли овде како село кој што ќе те викне на некому да му изораш, да речеме, за пари и... Не, не, значи сега ти кажам право, зато ти викам, значи, не сме многу зажалени, можам да речам секоја куќа има трактор. Секоја куќа има трактор. Меѓутоа да речеме вака едно за испомош што се вика? Да, не, за испомош нема проблем. Так. Ма му се расипало трактор или ја мене мисле, или си помагаме грибла, ова механизација. Со горивово како име шо велиш? Горивово е че е тоа сега уште кој име нагоре и за нас, зато ти викам, за ова сега најавија нешто зелена нафта? Ништо не може. Тоа зелена нафта може ќе земи некој. Ја имав дедови кеше, не умри магаре, не умри магаре до зелена трева. Зелена трева, така и ние. Туку вака едно. На мовето му нема крај. Така. Тебе дојдов тука кој сверко да направиме монтажа. Било ми да кажам право. И да се видиме на манастиру утре Ѓурѓеве. Да, да повелите. Може да се сетиш како беше Ѓурѓеве пред 30 години, како се славеше?
Или како беше животот во селото? Тоа беше многу интересно, уште кога се почна, да речем. Како јас, да речем, мене пред 25-30 години. Значи, кога се почна, човекот го дојде да каже, знаеш, на некој им верно, некој неверно, и ние, оти тоа беше, јас кога дете го запамтив, како едно црквиче пусто, багре им е, значи, затревено. Снива еле внатре, снишат, але па нешто снибарале кога деца. Имаше некој гробчиња така. Ама сега овој човек, што е од Кајна, да речем, што е Америка, дојде вистина, даде една конференција и, знаеш, никој не верува, ние с деца, да, интересно да видиме, да се копа овде, онде. И вистина не однесе там, може 300 фаза души имаше од целово, сето, да речем, може цело село. И вистина, докај што рече, докај што се копна, да речем, и тоа вистина испадна. Значи, алтаро се се најде, се оцртан се како што бил на времето. Интересно нешто и е не до што стигнал, не ќе види сами, ќе појдиш, ќе видиш како овој манастир. И затоа јас препорачувам, значи, и од државата да има донацији, да види како манастир е. Значи да се поможи. Значи да има нешто, да. Ја видов ни црквата, бобе, и та убава црквата. И црквата наша, да речам, црквата, значи, и за црквата, наша е црквата, наравно. И за нея треба наш старо ни она, да речем, камбеларијата, припајджање при Одров и се... Тука си венчан? Во Незе, во таа црква сум венчан. Значи, татко, дедо, прадеда, се тука? Се тука, се тука. От кај ти е домајчиката? Моја домајчанката ми е од Журче, од Демихисарско. Так, кој крај поубав е Демихисарскиот или... Абе, таму по не работа, тоа е поубав. Пуче легачи на легачите. Значи, вака едно, на моментот му нема крај да го ставим на сега одека, да продолжиме во манасело. Да продолжите, Зоки, мило ми е и пак кажувам дека, значи, на држава и пожелувам да види во селово наше, та и за манастиро, и за црквето, и за селово, да речем, нешто од донаци, патишта, нешто да се направи. От ова село е живо село? Ова село е најубато село. Најубато. Ама до село нема никој ни посетено ни да го вида пак. Само за избори. Само избори, така че. Дове, ето, веш најубен мисли. Да се ми здрави жив. Фала, Зоки, нема проблем. Поздрав, поздрав и се најубаво. Пред крајот на отоманското владење, собственик на чифлиците во ова село бил битолскиот великодостоинственик Али Паша, а се неговите чифлизи раководеле Хаджи Шукри Бек, Адил Бек и Исмаил Каза Сага, кои припаѓале на солунскиот турски род Казаслар, Тевди Бек, Аджи Абдула Бек и Аджи Рауф Бек. Овие чифлик сајби изградиле неколку кули кои денеска не постојат, каде што околу овие беговски кули своји живеали што имали изградено чипчиите кои работеле на чифлиците на предходно споменатите бегови. Дека селото Пашино Румци на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18. век, па се до првата половина на 20. меѓу кои монографијата «Македонија, етнографија и статистика» од Иван Снегаров, каде што е запишено дека во 1900 година во ова село живеат 450 жители. Според записите кои ги водел секретарот на Бугарската екзархија Димитар Мишев, во 1905 година во Пашино Румци живееле 256 селани, како и пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев, топографски етнографски преглед на Македонија од Стефан Верковиќ. Дека селото Пашиноровци на овие простори обстојува многу векови, говори и пишање документ на еден од непознатите не само во македонски, балкански, туку и во светски размери, антрополози и географи, доктор Јован Трифуновски, селските населби во Битолското поле, издадена во Белград во 1979 година, за селото Пашиноровци го забележал следново. Селото Пашино Румци се распостила лево од Црна река, непосредно до селото Бршани. Селото со вода за пиење се снабдуваат бунари, кои ги има во секој селски двор. Пашино Румци е село од збиен тип. Куќите се наредени една спроти друга, групирани во три мала, горна, средна и долна мала. Селото има 122 домајчинства.
Селото Пашино Румци има неколку топографски викани места, како што се Бел Камен, Голема Нива, Сама Врба, Тупчица, Чаир, Ливацки пат, Бачилиште, Додолица, Копачина, Балдачок, Моголешка Чука, Барутански пат и други места. Дека селото Пашино Румци мошто е старо село, говори и археолошкиот локалитет Могилечка Чука, кое се наоѓа на 1500 метри над селото, каде што според археолошките наоди, тука порано се наоѓало старото село, каде што основач на ова село се смета семејниот род на Шаренпилковци, каде што и денеска се наоѓаат остатоци од старите гробишта, како и археолошкиот локалитет Манастирище, кој се наоѓа на просторот на денешната манастирска црква Свети Ѓорѓија, каде што и денеска може да се видат остатоци од камени шкрилци од различна големина, кои биле носени од непосредната околина и од остатоци од мербените столбови, која од страна на тогашниот бек Али Паша била разурната, а темелите на старата црква се откриени на 12 февруари 1991 година, а денешната црква изградена и осветена на 8 мај 1993 година, а ктито на црквата е Живко Кочовски. Според пишаните документи, селото Пашино Румци датира уште од римско време. Првите жители на селото биле христијани. Во почетокот на 16. век се доселиле и неколку семени родови од мухамеданска религија. Се до 1912 година во селото живееле исламизирани македонци, меѓу кои семените родови на Реджеповци, Ајровци, Далиповци, Амедовци, Шутевци, Чакревци и Светотодорци, кои биле доселени од селото Светотодори, кои живееле во 35 куќи. Од 1912 до 1923 година, овие семени родови со мухамеданска религија ги продале своите имоти и се иселуваат во Турција, а нивните имоти ги купуваат како поранешните семени родови од ова село, така и семените родови од неколку соседни села на ова село. Селото Пашино Румци во 1900 година, бројќи 150 жители, во 1905 година во Пашино Румци живеат 256 жители, во 1948 година ова село број 834 жители, во 1953 година во Пашино Румци живеат 936 селани, во 1961 година 1018 мештани, во 1971 година 979 мештани, а според пописот од 1981 година Пашино Румци број 744 жители, додека бројот на населението според пописите од 1994 и 2002 година опаднал за 100 жители. Според пишаните документи на доктор Јован Трифуновски, издадени во 1995 година, за селото Пашидоровци се запишани следни седелски семени родови: Јолевци, Пашовци и Марковци, за кои се претпоставува дека се предци на мештаните од старото село. Исто така, според записите на доктор Јован Трифуновски, староселски семени родови кои непосредно водат потекло од ова село се и Пашешковци, Бегаслиновци, Шутевци, Каревци, Гараловци, Ѓеровци и Гулабовци. Додека пак доселени семени родови во ова село се Јагриновци, кои се доселени во 19. век од Пресил, Преспановци водат потекло од Преспанско, тие не дошле директно во Пашино Румци, туку некое време прво живееле во селото Локвени, а потоа во Пашино Румци. Семените родови на Пресилци и Јаргиновци водат потекло од селото Пресил. Од селото Пресил во Пашино Румци исто така се доселиле во 19. век. Шлакевци најпрво живееле во ова село,
но потоа се селеле во селото Бршани, Беровци и Пресил, но во почетокот на 20-тиот век се вратиле во селото. Семејни род на Кадинци доселени се во 19-тиот век од Загорани. Цивкаровци доселени се во 1903 година од селото Крушејани. Маджаровци потекнуваат од предокот на Толе Маджар, кој дошол од селото Пресил во 1905 година. Мицковци и Пилковци од Загорани најпрво се населиле во Прилепското село Дебреште, па оттаму во Пашиноровци. Тоа било некад околу во 1912 година. Огненовци доселени се во 1915 година од Крушејани, а по далечното потекло име од Кривогаштани. Стомнаровци и Дрлевци доселени се во 1928 година од Обршани. Рувчевци и Кромидовци доселени се исто така од селото Обршани. Првите во 1929 година, а останатите две во 1931 година. А подалечното минато на Пасковци е од некое место во Албанија. Додека пак Богдановци доселени се во 1928 година од Демихисарското село Света, Мауковци доселени се во 1925 година од Костурското село Рулија, Бежановци доселени се во 1912 година од селото Бела Црква, Несторовци доселени се во 1942 година од Илино и Дамевци доселени се од селото Загорани во 19-тиот век. Втората половина на 18-тиот век за Пашиноровци е период на обновување на селото, испразнето со пустошењето по задушувањето на првата Прилепско-Мариговска буна. Меѓу првите знаци за обнова на селото секако се изградбата на скромни сакрални зданија врз предходно разорнатата селска црква Свети Атанасије. Во овој храм се чуваат значајни црковни предмети и книги. Во дворот на црквата се наоѓа и висока камбанарија со голем бакарен звонец. Реобновена е во времето на српската династија Караѓорѓевиќ. Денес со донации на селото се одржува црквата со придружните објекти. Во подалечното минато, мештаните од Пашиноровци учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ од отоманското владење и за самостојна Македонија, како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период. Исто така, Пашиноровци не го избегнуваат воените действија како од Првата и Втората Балканска војна, така и од Првата и Втората Светска војна, каде што за потребите на боиштата мобилизирано во разните војски, речиси било сето население, а пак дел од мобилизираното машко население кое е било испратено на фронтовите, поголем дел не се вратило во своите родни огништа, а на многумина до ден денешен не им се знае гробнината. Селото Пашиноровци уште од памтивека имало учени луѓе. Според пишаните документи, првото училиште почнало со работа во 1882 година, а наставата се одвивала во селската црква Свети Атанасије на македонски црковен книжевен јазик, а според пишаните документи, прв учител бил попот од семејниот род на поповци, родом од Крушевското село Пустарека, а бил учител во две учебни години и тоа во 1882-та и 1883-та година. Во учебната 1900-та, 901-та година, во ова село учителствува Даскало Томо, а за време на неговото учителствување е формиран огранок на ТМРО, прв во оваа регија. Во селото Пашиноровци учители биле и Ноне Захариев, Крсто Мито, Симчо Стојанович, Ристо Антич и многу други. Кога секој добронамерник ќе дојде во Пашиноровци и кога ќе прошета ни селските сокачења и пацења, иако негдегоде ќе ја стретне старата традиционална македонска чаршиска архитектура,
која порано ја имало ова село, ќе забележи дека Пашиноровци наликува на една современа приградска населба, на која населба можат да и позавидат многу други приградски и градски населби во Македонија. Мештаните од селото Пашиноровци ми раскажа многу, многу други приказни за минатото на нивниот роден крај, преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, а вам, драги мои, дел од непорекливата драгоцена слика за Пашиноровци низ времето, на дополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село, со надеж, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања, изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот, но приказната како мештаните од селото Пашиноровци ја прославија нивната многувековна селска летна слава, посветена на нивниот патрон и заседник на селото, чие име го носи многувековното македонско-христијанско православно духовно светилиште, манастирскиот комплекс Свети Ѓорѓија, кое празнување се одржа ден пред Ѓурѓовден со вечерната богослужба на патронијата заслуг и со утринската ѓурѓовденска богослужба на парохијскиот свештеник, кое секој господово лето се празнува на 6 мај, ќе ви раскажам во наредната документарна емисија за селото Пашиноровци.